Сега продолжуваме со разговори во студиото низ Добро утро. Секој утро имаме мощне интересна тема, верувајте, и сега ќе се уверите во самото тоа. Јас ќе кажам добро утро на мојата драга колешка Искра и се разбира на нашите гости Спачек. Кога ќе се спомене, тоа е еден мощне интересен автомобил, но секако дека вам ќе ви оставиме простор, сето тоа убаво да ни го раскажете. Ни доаѓате на гости Љупчо Унковски, претседател на 2CV клуб од Скопје, како и Маријан Миовски, исто така член на овој клуб на Скопје, каде што Скопје ќе биде кандидат домаќин на светскиот 2CV собир во 2029 година. Да, поточно цела Македонија, така. Цела Македонија, тоа ќе биде нешто мощно интересно. И сега треба не само да стискаме палци, туку малку и да придонесеме ние за тоа да успее, така, да помогнеме. Повелете. Ти благодарам, Слободанка. Морам да ти кажам дека сум се подготвувала вчера цел ден за автомобили, за да не треснам нешто пред гостите, па да се обрукаме. Добро ви утро. Добро ни дојдовте, драги гости. Јас вака сега сакам обично за започнам, иако можеби љубителите на автомобилите се веќе многу подобро упатени, но сакам обично со непознатото да започнам. Па еве да почнеме од тоа што е 2CV. Ајде, претседателе, со вас ќе започнеме. Да. Француска ознака за фискален систем на регистрација на возилата, кој по кубикажата, нели, на возилото го мери колку треба да се плати фискално, нели, при регистрација. И кога се појавил Спачекот во 48-ма, 49-та година, тој бил 2CV, значи бил најмалото возило. И бил онака народна кола, така, да, лесно достапна од финансиски аспект за... Да, тоа било после војната народно возило, која дигнала Франција на тркала, значи ја ставила. Е, сега нешто што од вас научив за прв пат утринава, во повеќето земји се нарекува патка, така? Патка, и да. Всушност Спачек бил словенечки збор за... За тоа возило. Патка. Да, да. Од таму. Во тоа време кога се произведувал Спачекот во Југославија, во тогашна Југославија, во Словенија се произведувал. Во Копер се поточно, таму се произведувал, потоа после него иде Дијаната, Амито 6, Амито 8 и така малце расте индустријата. Мехари, сите тие се на исто подвозје, на иста шасија, ама различна каросерија. Така да... Да, ќе зборуваме и за Спачекот, ќе зборуваме, Маријан, и за ова што си ми го донел на маса, што не знам што е, или да започнеме со тоа? Ајде да видиме што е. Сите непознати да ги поминеме. Ова е една од првите, тоа е реквизита е. Ќе те замолам вака да ми го дадеш, за да го... Ова е од првите вентилатори, напред перка за ладење на моторот. Ова е од првиот модел. Од првиот модел. Од 49-та година. Да. Да, ова е од 49-та. Реликвија. Ова е вистински антиквитет. И има вредност, иако вака изгледа... Може би нема вредност за некого, за нас, спачекџиите има. Спачекџи, така. Да. Паткари му доаѓа тоа. Паткари, да. Спачкари. Спачкари. Одлично. И сега одиме во Копер, во Постоинска јама. Да. Ќе зборуваме и за тоа, но пред да кажеме за тоа што ќе се случува годинава, мене ми треба малку вовед, еве, да видиме другата непознатица во насловот. Каков е овој собир? Од какво значење овој собир, што се случува таму? Светски собир на љубителите на спачеци, тоа се припадници на клубови, најчесто, од сите држави европски и од цел свет. А тоа првиот собир се одржал во Финска. Претпоставувам дека нешто за кое што сите живеете цела година, односно, пардон, на две години се одржува, на две години, да. И ние се спремаме две години, имаме време да го и да не се пропушти таков собир е нешто големо, нешто. За прв пат овој собир се одржал уште во 1975 година. Во Финска. Има една мало интересна, вака, историска новина, дека првиот собир е всушност 73-та одржан во Пореч во Југославија. Аха, а зошто не е евидентирано? Ние не сме биле во Европска унија тогаш. И не ни го признаваат како... Но ние признаваме дека всушност... Фактот е дека тој се одржал прв. И ете, оваа година повторно во Словенија, каде што се одржало на... Словенија била домаќин 95-та година. И сега официјално? Официјално. Прв пат го... И сега после распадот на Југославија, значи, 95-та тие успеале да ги привлечат сите. И сега, еве, сега, после 30 години, пак добија. Ајде да ми опишете, да ми објасните што се случува на овие собири. Обично траат, значи, 4 дена, 6 дена. А, 6 дена? 5 до 6 дена траат. Во тогашната Југославија имаше по... Вие од кога учествувате? Па, од 97. И седма. Од 97. Нашиот, во Холандија, нашиот исто еден член, претходен претседател, Љупчо, тој со И тој беше Љупчо? И тој беше Љупчо, тој со едно возило и четворица членови ја представија 97. Со едно возило. Со едно возило. Ама важно се присуствува. Да, едно возило, Спачек, за прв пат. За прв пат и од тогаш натаму дружбата со постоеше во тогашна Југославија АС клуб. ЮАС клуб. ЮАС клубот. На ниво на Југославија. Во, како што се произведувал во секоја држава Спачекот, а во Југославија, баш во Копер, и го основале ЮАС клуб, значи, Белград, Загреб, Слово, Љубљана. Двајца инженери, еден од Словенија, еден од Белград, го основаат ЮАС клуб. Ете така. И во него се зачленуваат голем број на членови и многу активен. Значи, и од Македонија имало собири. И има, членови. Има исто во тогашниот АС клуб. И исто има еден ексклузивитет, што 73-та година е одржан и кај нас, кај Белви, еден собир од 80 возила. Малечок собир, баш по тој повод. Да. Мини. Да. Измеѓу. Некако полокален, порегионален, да речеме така нешто. Секои 2 години се одржува, значи, 25-та, 23-та, а измеѓу се одржуваат локални. Аха. Да. Словенците имаат, поорганизирани се, имаат секции, десетина секции, секој град има секција, а на ниво имаат главен еден клуб словенечки, а и они се активни, секој месец една секција е домакин и го организира еден пикник, една дружба, а другите се гости, другите клубови. Јас ќе ги замолам колегите од режија, имаме едно видео кое што вие ми го пративте. Да, да. Во однос на тоа што ќе се случува информативно, оваа година накусо, така што додека оди тоа видео, еве, јас да ве прашам, по што, зошто ви е особено значаен оваа година собирот? Оваа година собирот е многу значаен за нас како држава, како Македонија, затоа што ние се кандидиравме во конкуренција со Франција, Полска, Чешка и Латвија, да се избориме за домакин земја за 29-та да се одржи ваков светски собир. Овој цел циркус да го донесеме од 3 до 4 илјади возила од типот А серија, како што ги набројав, меѓу кои има Х Ипсилон, Ајкули, Траксион, Аванти. Тука доаѓаат 3 до 4 илјади возила обично на вакви собири, 10 илјади луѓе. Посетители 10 илјади? Да. 10 илјади, да. Отприлика. И тоа се прави еден камп. Тоа еден мал град се прави, тоа е, сите се кампери, значи со шатори. Шатра голема, има журки, забави. Некој во шатор, некој во спачекот си преспива. Да, некој во колите. Има сместено. Така да. Колку луѓе може да преспијат во еден спачек? Двајца. Да, во еден двајца се спуштаат предните седишта, се навалуваат, така се прават. Нозете доаѓаат во позадина и има секакви преправки на колите, така да најразлични преправки. Една со една кола нема иста. Не. Прво, пред оваа кандидатура, пред тој значаен ден, да прашам, ќе настапувате, настапува се вика така, ќе учествувате со 10 возила. Да. Ние сме секако учесници таму. Да, да. Ама оваа година, како што кажа претседател, ние и се кандидираме. Дали вие се кандидиравте или некој ве кандидира? Колку што разбрав, сте имале голема поддршка од балканските пријатели. Не, од словенскиот клуб. Да, најмногу не од словенскиот клуб. Не убеди словенечкиот клуб. Нашата драга Маринка. И други членови. И како ви личи, имате шанси? И ми кажа дека шансите ви се големи. Единствено во 50 години ова се случува еднаш. Тоа е исто како како нов терен, како нов како некоја комета која се појавува еднаш во 50 години, така сега мора да се здрапи. За Европа да ја донесеме овде, во буквален смисол Европа да ја донесеме овде. Цел свет да го донесеме. Па со самото тоа, ако да донесете 10 000 посетители, мислам дека сте ја завршиле работата. Па мислам дека и ако се одржи Тоа треба да има голем простор од 30.000 квадрати. И тоа сакав да Тоа прашам. може да биде. Минатата година мислам дека имате одржано еден мини собир во Љубаништа, така? Тоа е на претседателот заслуга и идеја. Дали размислувате за тој простор и доколку ја добиете кандидатурата или нешто? Тоа е многу, многу големо и обично се бега надвор од населени подрачја. Значи се бега за да не се угуши сообраќајот. Зашто ако кога би дошле во Скопје толку луѓе, би се блокирал цел сообраќај, зашто тие се движат постојано. Значи, собирот започнува 29-ти, така? Да. А од 28-ми веќе се почнува да се пуштат возила. Три дена трае влегувањето на возила. Влегувањето може и 27-ми да почне, да влегуваат, да се сместат. Затоа што како своевидно дефиле, тоа претпоставувам, постојано се движат возила, така да постојано гледате некоја атракција гледате. Да. Важниот настан за вас е на 31-ви. Тогаш имате Нашиот ден за промоција е 31-ви, од 12 до 4. Што се ќе промовирате освен спачеците? Па, ние таму ќе ги промовираме типични македонски некои производи ќе понесеме, како ајвар, како вина македонски. Ние се обративме до одредени фирми кои што сметавме дека ќе ни помогнат и ни излегува во пресрет. Така да. Значи, таму ја претставувате нашата традиција, култура. И уште сакаме. Ако се јави уште некој, уште сакаме. И се надеваме, уште 15 дена имаме, така да се надеваме уште некој да се јави, така да се е тоа плюс, доволно. Дури сме спремни таму и грав да правиме. А се спремивме и словенците ни дадоа казан од, војнички казан од Прва светска војна, со дрвени тркала, така да бидејќи атрактивно, ќе вариме грав во него. Одлично. Тоа таму се случува на воен аеродром во Постоинска јама. Направен само за овие седум, пет-шест дена. Оформен, Инфраструктура, значи има тушеви, има тоалети, комплетно, има шатори со со вентилација, пијалоци, за храна. А клучниот ден, денот е случајно или намерно 2 август. Илинден. И тогаш треба сите учесници да гласаат, така? Од секоја земја идат по двајца. Сите држави кои се учесници, освен тие што се кандидати, ќе гласаат, ќе дадат по два гласа. Затоа и се претставуваат државите кандидати, се претставуваат секој ден, по еден ден си има. Тие пет држави што се пријавени ќе се И вечерта на 31-ви ние во 8 часот, 20 часот навечер, излегуваме на јавната бина, кај што се одржуваат големи концерти таму и имаме 20-тина минути да се представиме. Да се представиме. Да ги искористите максимално, да. Да, бараме помош. Јас бев пред некој ден и во Министерството за култура и туризам. И се надевам, тие се ангажираат да ни најдат да имаат слух. Фолклорна група која ќе не представи достојно. Мило ми е, навистина. Но сега би сакала уште, значи, ви посакуваме секако многу среќа, но да кажеме збор два малку и за вашиот клуб, кој што исто така си има долга традиција. Да. Колку што разбрав, ама не разбрав до крај. Маријан, ти си ми рече најстар член, ама не знам дали најстар по возраст или најстар по стаж. По возраст не, по возраст не, еден од најстарите од обновување на клубот, а после клубот постои како клуб, ама го затворивме, па после го разобновивме. Неформално си постоеше тој цело време? Цело време. Дали, за да бидеш член во овој клуб, мора да имаш спачек? Или да си имал? Не, ама пожелно е да имаш некое Цитроеново возило. Треба да си љубител. Треба да го сакаш. А доколку си љубител, ќе се зачлениш, а ние ќе му најдеме возило. Инаку, прво си реков, бидејќи 100 пати го спомнав спачек, да не вршам реклама, ама отпосле ми текна дека спачекот веќе не се произведува, така што и да сакам, не можам да Спачекот се произведува. Не се произведува веќе. Не се произведува како Само има делови. Делови има. За вие вашите олдтајмери да можете да ги одржувате. Сега има подваријанти. Една варијанта, сега не е која реклама, во Германија има приватен сопственик кој прави аута, спачаци Хофман. Газата е Хофман. Тоа е веќе спортска. Ама тоа е спортска варијанта, така да деловите ги има, крила има, се има. Се има. До последното штрафче се произведува, се уште има делови. Затоа што се повеќе и повеќе клубови се шират и уште како поминуваат годините, наместо да се намалува, тоа се зголемува тој Сакам една мала, за самиот крај, накусо мини едукација. Што ја крева цената на вредноста на еден олдтајмер? Не е само годината на производство, не значи колку е постаро. Претпоставувам што го споменавте да има оригинални делови, така? Така, колку е пооригинален. Бојата по можност да е оригинал, не знам. Ова што го видовме. Типично мојот беше тука. Оригинална боја е? Да, оригинална боја, прва боја од 74-та година. И кај што има малку ргја, јас не ја заштитувам, значи си ргја со мене заедно. И сега на секоја граница ме прашува кој е постар, вие или возилото? Мене ме застануваат. Добро што не си женско, ќе се навредеше, јас не би сакала такво нешто. Мене ме застануваат од полиција. Вика, знам дека си регистриран, знам све, ама молим те, отвори ја хаубата да го видиме моторот. И ја ќе го отворам моторот, еве, гледа, гледа, гледа. Абе, вика, абе, моторот е помал од менувачот. Менувачот е поголем од моторот. Абе, кој е мотор, кој е? Каде и да се појавите со ова возило, интересно. Предизвикувате осмех. Значи, насмејани луѓе околу вас. Атракција и Сакам само за сами крај, Слободанка, дали имам можност за уште едно прашање, бидејќи си се подготвував. Колку што разбрав, кралица на спачеците бил Чарлстон, така? Чарлстон е најубавиот модел, али тој излегол многу подоцна, 82-ра. Тој е последниот. А, тој е последниот. И се произвел Значи, најсовршен, да најголема шминка му направиле. Аха, значи не го почитувате вие толку многу. Не, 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 не. Имаме и во клубот и еден Чарлстон. Има ли кај вас? Има еден, има, да. Чарлстон може секој да направи, ама најоригинално е кога тој се родил како Чарлстон. 82-ра, мислам. Има 80, ама тој се родил, имаме еден таков, а иначе може секој спачак да се офарба како Чарлстон. Само изгледот. Ама не бил роден, како, на пример, да, сега да не биде реклама, јас возам Диана, јас ги обожувам Дианите. Све е исто, ама сакам Диана. Не знам. Јас искрено вака на прв поглед не ги разликувам, морам да кажам. Еве е Дианата на мене. Аха, добро. Дианата во тебе, на тебе, а во срцето спачакот? Во срцето, еве го спачакот. Ајде да видиме и срцето, малку ќе затропка. Значи, ова е као за крај. За да сакаш спачак и Диана, треба да имаш срце. Многу ви благодарам и на двајцата. Многу поздрав до сите гледачи на телевизија Алфа. Ја уште еднаш ќе апелирам на сите кои се осеќаат дека Македонија треба да доживее еден таков Да помогне. позитивен настан, 29-та година. Да бидеме центар на светот. Уште од сега ние да се ангажираме за промоција до максимум, а дали ќе добиеме не е битно, битно ни е дека ќе се бориме. Еве, медиумската поддршка од нас ја имате. Да, така, па сега за понатаму. Па ако се наоѓате во тој период во Словенија, ги поканувам сите, сите телевизии, сите ги покануваме. Која телевизија ќе се најде во моментот во Словенија, на 31-ви настанот, во 8 часот, во 20 часот, нека повели, се работи не за нашиот клуб, не за нашите 20 возила, не за нашите 40 члена, се работи за Македонија. Од срце го кажувам. Ви благодарам на двајцата. Сопче, поднаучивме нешто? Прашањето е дали си се возела во спачек? Во Диана, да. Да? Да. А, ти си во предност, јас не. Во Диана си имам возено и тоа ја знае таа Диана, Маријан. Да, да. Таа Диана заврши кај мене, да, поради тоа што беше За автобус зборуваме. Дианата, да. На Саше Микич актерот Дианата, беше да го споменеме, да. Заврши, ја возев една година, ама пошто беше доста Младичка? Постаричка и стрункана, заврши во делови. Така да, од сите наши возила што ги користиме, живее во нив. Живее секаде, така, да. Како трансплантација. Некаде има алтернатор, некаде има ласер, некаде има мотор. Така и со луѓето. Донатор, да, значи, и тоа има кај нас. На пример, јас имам доста растурено преку десетина, 15. Е, јас не сум се возела, ќе се возиме во спачек. Ќе имате прилика. Да, драго ќе ми биде. Само за крај, само крај. Ако случајно едно надворешно вака Така, така, ако случајно дојде до кандидатурата да ја добиеме. А нешто имаме голем план, пошто само голем простор е Стенковец. Ќе бидете најблиску да ги уловите сите тие 3 до 4 илјади возила и 10 илјади народ. Тука. Може да биде и друга дестинација, тоа не се знае. Може да биде Битола. Македонија е цела. Тоа беше Битола нема аеродром, ама има воен аеродром, така. Значи, негде мора да ги сместиме на нешто големо. А ве покануваме уште еднаш сите. Благодарам многу. Благодарам многу за разговорот, мощне интересен, се разбира, и еве, имавте можност да слушнете нешто повеќе токму за овие автомобили, почитувани.